Кандидатот за градоначалник на општина Штип, Лазар Наумов од ТМРО, им се обрати на бранителите од 2001 година, кои денеска никој не ги споменува, да излезат на 13 декември да го остварат своето демократско право на глас. Јас, Лазар Наумов, кандидатот за градоначалник на Штип од ТМРО, ви се обраќам на вас, бранителите од татковинската војна во 2001. На вас, на кои денес никој не мисли и не ве спомнува. На вас кои ги жртвувавте своите животи за македонската држава, што ја предадоа предавниците. И пред се, во име на вашите 87 загинати другари во 2001, да излезете на 13 декември и да го дадете својот глас за број 7 за Лазар Наумов од ТМРО. Предизборната кампања завршува на 10 декември на полноќ и потоа започнува тридневниот изборен молк. Во петок ќе гласаат лицата позитивни на ковид-19 и оние во изолација. Во сабота на 12 декември болните и изнемоштени лица, како и затворениците, а на 13 декември сите останати граѓани на општина Штип.